Врнежите од дожд предизвикаа голем сообраќаен метеж во Тетово. Најмногу возила и чекање има на улицата Видео Смилевски Бато, каде е блокирана десната коловозна лента заради паркирани возила кои товарат роба. Долго чекање на семафор, колона од автомобили, блокирана една коловозна лента. Вака утрово изгледаше улицата Видоe Смилевски Бато во Тетово, уште позната како Индустриска. Врнежите дополнително го отежнуваа сообраќајот на ионака една од најфреквентните улици во градот. Голем проблем е тоа што десната страна од коловозот е блокирана од паркирани возила кои истовараат роба во магацините. Граѓаните велат дека надлежните треба да реагираат. Мој коментар е да се отвори улицата Благоја Тоска. Толку. Мислите дека ќе се олесни сообраќајот тогаш? Како? Мислите дека ќе се олесни сообраќајот? Ќе се олесни многу. Треба да направат посебно, значи, лента, ова да треба да е за паркинг, ништо друго. Мислите дека треба паркинг да има овде? Нормално, дуќаните работат. Заради дуќаните треба паркинг да се прави. Све општина е тоа. Ама што да правиме, таква е. Тетово е густо. Решение некое според вас за улицава да не биде толку блокирана? Треба паркинг. Треба паркинг. Што потхитно. Гужвата на оваа улица е секојдневна, особено во утринските часови. Дождот причинува дополнителен метеж, а се најавува дека слично време ќе преовладува и во следните неколку дена.